Целта на средбата е да разговараме со сите политички партии. Поводот е референдумот. Ги повикавме оние партии кои што досега имат оформено ставови про ЕУ, про НАТО, односно се за подршка на референдумот во функција на неговиот успех. Вечерва ќе ви отвориме дискусиите. Јас навистина верувам дека на Македонија е потребна една национална коалиција по повод вака важни прашања.